Асфалтирана е улицата 4 во Трубарево. Актуелниот градоначалник на општина Газибаба и кандидат за уште еден мандат, Бобан Стефковски, денеска изврши увид на терен, каде што се во тек градежните работи на оваа улица. Конечно, после многу години чекање и оваа улица доби нов лик. Се сретнав со граѓаните кои со задоволство ми кажаа: по 80 години кал и лажни ветувања конечно се направи и нашата улица. Тоа е најголемата потврда дека сме на вистинскиот пат, порача Стефковски од терен. Првиот човек на Газибаба нагласи дека во изминатите 4 години посветиле особено внимание на патната инфраструктура. Имаме уште многу работа. Кога станав градоначалник во 2021 година, не ветував чуда преку ноќ, затоа што знам дека вистинскиот напредок бара време, работа и чесен пристап. Ветив посветена, одговорна и честна работа и тоа го испорачуваме. Ден по ден, улица по улица, проект по проект. Развојот се гледа и се чувствува, истакна градоначалникот на Газибаба. Четврта година поред општина Аеродром им доделува таблет уреди на учениците од четврто оделение заради полесен пристап до нови знаења, информации и поквалитетен воспитно-образовен процес. На доделувањето на таблет уредите во основното училиште Блаже Конески заедно со градоначалникот Дејан Митевски присуствуваше и министерката за образование и наука Весна Јаневска, која изрази задоволство што овој проект има континуитет и посака да продолжи и во иднина. Ова е одличен начин да им се овозможи на сите ученици еднаков пристап до современа информатичка технологија, пристап до онлайн извори на информации и бази на знаења. Сметам дека е особено важна мерка за поддршка за семејствата со пониски примања, кои можеби не можат да се дозволат и да им набават на своите деца IT уреди. И секако ниту еден родител не сака неговото дете да биде различно од останатите, порача Јаневска. Потенцираше дека и владата се грижи за осовременување на условите во училиштата подеднакво во сите општини. Градоначалникот Митевски е задоволен што оваа мерка е позитивно прифатена од граѓаните на Аеродром. Смета дека на најмладите значително им го олеснува процесот на стекнување знаење и затоа во план е нејзино продолжување. Годинава, информираше Митевски, се доделуваат таблети на 915 ученици во вредност од 6,5 милиони денари. Депонијата Вартариште по октомври ќе замине во историјата, најави градоначалникот на општина Газибаба Бобан Стефковски. Како што истакна на социјалните мрежи, Стефковски вели дека заедно со според него идниот градоначалник на град Скопје Урце Ѓоргиевски и градоначалникот на општина Аеродром Дејан Митевски биле на увид на депонијата. Направивме увид и на физибилити студијата за посебен третман на депонијата која е направена и чека реализација. Веднаш по локалните избори, градот Скопје со целосна поддршка од Газибаба и Аеродром ќе започне со активности согласно студијата и на ова место ќе се изгради најголемиот зелен парк во Скопје, истакна Стефковски. Тој дополнително денес ја најави изградбата на мост кој ќе ги поврзе Газибаба и Аеродром. Проект за кој вели дека ќе биде од огромно значење за сообраќајот и за секојдневното поврзување на жителите на двете општини. Ова е почеток на нова ера во која депониите ќе бидат минато, а зелените паркови и современата инфраструктура ќе бидат иднината. Со заедничка работа и визија го претвораме Вардариште од најголем еколошки проблем во најголема зелена оаза во градот, потенцираше првиот човек на Газибаба. Основниот кривичен суд во Скопје денеска донесе пресуда со која Сулејман Јамалари е осуден на 2 години затвор за грубо насилство врз градоначалничката на Скопје Данила Арсовска. Како што потврдија од судот, во изречената казна ќе се засмета и времето кое обвинетиот го поминал во притвор. Случајот се однесува на инцидентот од 11 јули 2025 година, кога Арсовска била на терен со овластени службени лица по пријава за бесправна градба. Според обвинението, Јамалари пристигнал со електричен тротинет и ја нападнал градоначалничката физички и вербално, нанесувајќи и телесни повреди, упатувајќи и сериозни закани. Во текот на судскиот процес, обвинетиот тврдеше дека не е нападјач, туку жртва на настанот и дека бил нападнат од Арсовска. Тој изјави дека само се обидувал да го тргне незиниот телефон за да се спречи неовластено снимање и дека бил удрен со нога од страна на оштетената.
Во сведочењето пак, градоначелничката го опиша настанот како агресивен и опасен, при што таа се чувствувала загрозено, несигурно и исплашено. Според неа нападот траел над 40 минути, а интервенцијата на полицијата била неопходна. Судењето го водеше судиката Билјана Коцевска, застапник на обвинението беше обвинителот Александар Давчевски. Против оваа судска одлука странките имаат право на жалба до апелација во рок од 8 дена по приемот на пресудата. Судот исто така одлучи мерката притвор на Јамалари да му биде продолжена до правосилност на пресудата, односно до започнување со издржување на казната затвор, но не подолго од 60 дена. 76 годишен велосипедист е тешко повреден во сообраќајна несреќа што се случила вчера рано наутро на една од скопските улици. Имено на 1 септември во 7 часот и 50 минути во СВР Скопје било пријавено дека на крстосница од улицата 134 и улицата Христо Татарчев во Скопје се случила сообраќајна несреќа помеѓу патничко возило Тојота со скопски регистарски ознаки, управувано од 25 годишната БД и велосипед управуван од 76 годишниот КА, двајцата од Скопје. Во несреќата со тешки телесни повреди се здобил велосипедистот, констатирани во градската општа болница Свети Наум Охридски, информираат од МВР. Извршен бил увид од увидна екипа од СВР Скопје. Таму е Скопје, град мој љубав лише, што ми расте сни. Вечно ќе ја